Локалната власт ја информира јавноста дека второто авионско третирање против комарци ќе се спроведе во понеделник, 29 јуни, во периодот од 5 до 8 часот наутро. Доколку временските услови не дозволат извршување на авионското прскање, активноста се одложува за наредниот ден, 30 јуни 2020 година. Границите на површините кои ќе бидат опфатени се езеро Младост, село Отовица, месност Јарбош, по течението на реката Вардар од север од село Башино, село Низвелес, се до вливот на реката Бабуна и село Горно Караслари. На запад границата почнува од населбата Превелец, преку населбата Керамидна кон фабриката Киро Ќучук и село Горно Оризари. Со третирањето ќе биде опфатено целото градско и приградско подрачје, како и целото течение на реката Вардар на овој потек. И оваа година ќе се третира рекреативниот центар Езеро Младост со непосредната околина. Вкупно ќе биде опфатена површина од 2000 хектари. Локалната власт ги известува пчеларите во времето на третирање и 3 до 4 часови потоа да ги затворат кошниците со пчели заради можноста од влијанието на средствата со кое се врши третирање врз безбедноста на пчеларните семејства. На почетокот од овој месец, Општина Велес го реализираше првото, а во текот на 2020 година предвидено е уште едно трето авионско третирање против комарците.